Урбани вести на Прва Скопска, добро дојдовте. Подпишан договор со кој ќе се подобри економијата на Скопски плански регион преку обезбедување на високо квалификуван кадар. Договорот го подпишаа ректорот на Универзитетот Свети Кирил и Методи и председателот на Скопски плански регион. Ова е веста на денот. По детални информации на оваа тема дознаваме веднаш по генералната најава. Подпишан меморандум помеѓу УКИМ и Скопски плански регион. Се зголемува бројот на крводарители во општина Илинден. Полицијата и граѓаните заедно за поголема безбедност на Бутел. ПОЦ ги ажурира податоците на затворените паркиралишта. Се уште во тек јавниот повик за субвенции за адаптирани велосипеди. UNDP со 33.750 евра го поддржува развојот на Скопски плански регион. За поуспешен развој на Скопскиот плански регион денеска се официјализира и соработката со Универзитетот Свети Кирил и Методи. При аплицирањето за европските пари предност ќе имаат проектите кои ќе предвидуваат подобрено управување со животната средина и поддршка за локален економски раст и развој. Советот за развој на Скопскиот плански регион и Универзитетот Свети Кирил и Методи денеска склучија меморандум за соработка со цел воспоставување основни услови за соработка во рамки на своите овластувања. Председателот на Скопски плански регион Борис Георгиевски нагласи дека заедничката соработка ќе значи подготвување и конкурирање на предлог проекти пред домашни и странски донатори, како и имплементација на проекти кои се од значење за развојот на бизнис секторот на Скопски плански регион. Денеска преку грантовите кои што Обединените нации ќе ги доделат на Скопско-планскиот регион, разговараме за подобрување во смисла на социјалната кохезија и вклученост на социјалните категории на сите лица од Скопско-планскиот регион, развој и унапредување на човековата околина и сето она што представува имплементација на програмата за подобар живот. И третата работа е устварување и развој на она што може да се нарече економски развој во суштина на сите инфраструктурни проекти на 18 општини во Скопско-планскиот регион. Ректорот на УКИМ, професор доктор Никола Јанкуловски, нагласи дека со денешниот договор ќе се подобри економијата на Скопски плански регион преку обезбедување на високо квалификуван кадар. Секако дека овој меморандум представува еден начин на мобилизација на потенцијалите во смисла на постигнување на приоритетите од програмата за развој на Скопскиот плански регион и заекнување на капацитетите на локално и регионално ниво. Во денешно време универзитетите представуваат значаен, активен агент за промовирање на локалниот и регионалниот економски развој и исто така универзитетите преку своји механизми може да влијаат на економијата, како на пример создавање на знаење, јакнење, односно обуки на човечките капацитети, технолошки иновации, трансфер на технологии, трансфер на постоечките ноу-хау и создавање на инфраструктура за знаење. Планските региони ќе се развиваат со средства обезбедени од UNDP. Вкупно 33.750 евра ќе бидат на располагање за грантови преку проектот подобрување на општинското владење. Центрите треба да утврдат најмалку 3 проекти, а ќе се финансира само еден од секој плански регион, кој ќе ги исполнува условите. Предност ќе имаат проектите кои ќе предвидуваат подобрено управување со животната средина и поддршка за локален економски раст и развој. Општина Бутел и полицијата со средби, совети и делење на едукативен материјал ги едуцира граѓаните како да се заштитат од кражби. Ваквата пракса ќе продолжи во текот на летниот период со цел граѓаните да знаат како да се заштитат од кражбите во домовите и автомобилите, особено за време на годишните одмори, информираат од општина Бутел.
Одделението за превенција при СВР Скопје во соработка со општина Бутел ја започнаа кампањата за превенција од имотни деликти, која што е дел од проектот Полицијата и граѓаните заедно за поголема безбедност на Бутел. На граѓаните им беше поделен едукативен материјал со совети како да се спречат провалните кражби во станови и куќи, како и флаери од реализирани превентивни активности и кампањи на полицијата на граѓаните. Како што информираат од општина Бутел, ваквата пракса ќе продолжи во текот на летниот период, а освен тоа во соработка со локалната самоуправа ќе се одржуваат средби со граѓаните на кои истите ќе се едуцираат како да се заштитат од кривични дела во текот на летниот период, особено за време на годишните одмори, односно ќе се даваат совети како да се спречат провалните кражби во нивните домови, џебните кражби, разбојништвата и тешките кражби во возилата. Во текот на средбите од страна на полициски службеници од полициската станица Општа надлежност Бутел ќе се изврши дистрибуирање на плакати на куќните совети, месни и урбани заедници со цел нивно истакнување на видни места на објектите. Целта на проектот е подобрување на личната и севкупната безбедност, зголемување на безбедноста на имотите на граѓаните, намалување на бројот на извршени кривични дела, едукација на граѓаните за постапување при забележување на сторител на кривично дело, како и градење на доверба и подобра комуникација на граѓаните и полицијата. Жителите од општина Илинден уште еднаш ја покажаа својата хуманост на дело со дарување на крв на денешната крводарителна акција, која се одржа во просториите на Домот на културата во општина Илинден во соработка со Црвениот крст на Република Македонија и Институтот за трансфузиона медицина. Интересен е фактот што бројот на крводарители од година во година се зголемува во оваа општина. По повод денот на општина Илинден, денеска се одржа крводарителна акција во Домот на културата заедно во соработка со Црвениот крст на Република Македонија и Институтот за трансфузиона медицина. Голем број крводарители, жители на општина Илинден, на дело ја покажаа својата хуманост, дарувајќи ја драгоценната течност што значи живот. Дарителите во просториите на Домот на културата имаа можност да даруваат крв во периодот од 9 до 14 часот, а до пладне беа собрани околу 25 единици крв, а до крајот на акцијата се очекуваа околу 50 дарители. Како што не информираше доктор Ефтим Димитровски, бројот на крводарители постојано се зголемува на секоја крводарителна акција во општина Илинден. Благо се зголемува, ги имаме очекуваните стални дарители, меѓутоа има и нови кои што пројавуваат желба да бидат хумани, така да се надеваме дека таа тенденција ќе продолжи во иднина и ќе имаме доволни количини на крв и преку летниот период. Кейсите со собраната крв ќе бидат предадени на Институтот за трансфузиона медицина и ќе ја добијат оние кои имаат најмногу потреба од неа. На овој начин, со спроведување на акција за дарување на крв, граѓаните на општина Илинден уште еднаш ја потврдија својата хуманост за спасување на нечи живот. Се уште остануваме со настаните во општина Илинден поврзани околу одбележувањето на денот на општината. Во Домот за култура во Марино беше отворена изложбата на Васе Костовски. Љубителите на уметноста ќе можат да ја посетат изложбата до 15 август. Во галеријата на Домот на култура Марино отворена е изложба на цртежи и скици на Васе Костовски, уметник аматер од општина Илинден. Изложбата ќе биде отворена до 15 август, а љубителите на уметноста имаат можност да видат над 80 цртежи и скици на Костовски, кој последните неколку години се занимава со уметност. Најчесто природа, пейзажи и случајно кога видим нешто вака нешто интересно во весник, од толку маленко го претварам во големо. И после фотокопирам и фотокопии правам. Преку оваа изложба, општина Илинден покажува дека еден од нејзините приоритети останува развојот на културата и зачувувањето и негувањето на традиционалните вредности. Како што информираат од општината, при ова особено се внимава да им се даде можност и да се промовираат и афирмираат сите оние што се занимаваат со уметност.
Од денеска започнува ажурирање на податоците на корисниците на затворените паркиралишта со кои стопанисува паркинзи на општина Центар. Од предпријатието велат дека постапката се прави со цел унапредување на паркинг услугите како и обезбедување повеќе слободни паркинг места. Јавното предпријатие Паркинзи на општина Центар од денеска започнува со ажурирање на податоците на корисниците на затворените паркиралишта со кои стопанисува предпријатието. Како што информираат од предпријатието, ажурирањето се прави заради подобрување и унапредување на паркинг услугите, а со цел обезбедување повеќе слободни паркинг места за жителите. Од предпријатието велат дека сите корисници на затворените паркиралишта ќе бидат информирани преку SMS порака и ќе треба лично да дојдат во дирекцијата на јавното предпријатие Паркинзи на општина Центар со документите потребни за добивање на кориснички договори за паркинг. Ажурирањето на податоци ќе започне од предпријатието Дом на градежници, а во наредните 2 месеца ќе се спроведе и на останатите 2 затворени паркиралишта – Ауто Македонија и Трготекстил. Во тек е јавниот повик на град Скопје за субвенционирање за адаптирани велосипеди за лица со телесна инвалидност. Повикот ќе трае до 31 август 2018 година или до исцрпување на средствата предвидени за оваа намена. Градот Скопје ги потсетува граѓаните дека во тек е јавниот повик за субвенции за адаптирани велосипеди за лица со телесна инвалидност. Повикот ќе трае до 31 август оваа година или, како што информираат од град Скопје, до исцрпување на средствата. Инаку за оваа намена градот Скопје ќе субвенционира 50% од вредноста на адаптираниот велосипед, но не повеќе од 90.000 денари по лице, со вклучен персонален данок на доход. За оваа намена од буџетот на град Скопје се предвидени 1 милион денари. Заврши летната балетска школа организирана од Евролинк осигурување, на која 50 деца се стекнаа со сертификати за успешно завршена балетска школа со надеж дека традицијата и љубовта кон балетот нема да завршат тука, туку ќе представуваат дополнителен мотив во нивната идна професионална определба. 50 деца успешно ги совладаа балетските техники кои ги изучуваа на летната балетска школа организирана од Евролинк осигурување, како дел од платформата за корпоративна општествена одговорност Евролинк, вашата врска со вистинските вредности. Како што информираат од Евролинк, балетската школа започна на 25 јуни и во текот на 3 недели младите учесници ги изучуваа вештините и основните техники на класичниот балет. Од Евролинк велат дека низ игра и забава кај децата се буди чувството за одговорност и дисциплина. Летната балетска школа помина во најдобар ред и со многу забава, а на завршната представа малите балерини презентираа што се научиле во изминатите 3 недели. Евролинк осигурување заедно со балетскиот првенец Горан Божинов на сите учесници им додели сертификат за успешно завршена балетска школа со надеж дека традицијата и љубовта кон балетот нема да завршат тука, туку ќе представуваат дополнителен мотив во нивната идна професионална определба. Денеска имавме нестабилно време, но од утре метеоролозите најавуваат период на стабилно време. До петок ќе биде ветровито со засилен северен ветер и со пониски дневни температури. За време на викендот ќе биде сончево и значително потопло. Од недела, кон крајот на денот и во наредните денови повторно ќе биде нестабилно со пороен дожд и грмежи. Денеска температурата достигна до 31 степен, а утре се очекува да достигне до 28 степени. Во четврток температурата ќе се движи од 17 до 25 степени, во петок од 15 до 30 и во сабота од 15 до 35 степени. За крај уште една информација. Град Скопје предлага одржувањето на фонтаните во Центар да го преземе јавното предпријатие Водовод и канализација. Со неа се опфатени воинот на конј,
подната фонтана на плоштадот Македонија, фонтаните на плоштадот Карпошово во Станје, на плоштадот Богородица, фонтаната на мостот Око во паркот Жена Борец и на плоштадот ВМРО. За тоа што ќе одлучат советниците на утрешната седница ќе ве информираме во утрешното издание на Урбаните вести. Ви благодарам што не следевте и довидување.